машкато, да ја искористам, значи, машката толеранција. Маја, почитувана, претпоставувам зошто немаше мажи на расправата. Не е многу пријатно да седите кога се дискутира за закон за спречување и заштита од насилство врз жените и семејното насилство. Значи, не закон за спречување и заштита на насилство. Тоа би било нешто друго. Туку врз жените и семејното насилство. Веројатно тогаш доблесните мажи, правите мажи, товарот на проблемот го чувствуваат посилно. Мислам дека не случајно Истанбулската конвенција е донесена во Истанбул од истите причини, заради едно патријархално општество, заради една поданичка политичка култура и тоа е субверзивно тогаш, среде Истанбул, да говорите дека мора да се стави крај на семејното насилство и насилството врз жените. Благодарам.